Предупредувачки протест пред ректоратот на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје денеска организираше Сојузот на синдикати на универзитетот, барајќи потпишување на нов колективен договор и достоинствени плати, бидејќи покачувањето кое им е ветено во септември велат дека е минимално и не го прифаќаат. Предлозите за минимално покачување на нашите плати, најавени од септември, не ги прифаќаме. Бараме конечно владата да прифати дека науката и образованието се од суштинска важност за иднината на државата. Бараме најитно да се потпише нашиот колективен договор, за кој што преговараме повеќе од една година, за да се врати достоинството на научните работници и вработените на УКИМ. Моменталните примања, реагираат претставниците на синдикатот, се под достоинството. Платата на редовен професор е 39.000 денари, а примањата на ненаставниот кадар се движат од 18 до 25.000 денари. Оттука незадоволни се и од овој сектор. Сметаме дека она што во моментот ние го имаме како плата и како надоместок за нашиот труд е смешно, сосема деградирачки и недоволно со оглед на нашите залагања. Професорот од Филозофскиот факултет Зоран Киткањ денес рече дека преку протестот сакаат да го искажат своето незадоволство и револт кон оваа и сите досегашни влади. Не знам како не можат да сфатат и актуелната, и сите претходни влади, дека несоодветното однесување, непочитување и немањето на никаков респект према академската заедница ги води во пропаст. Доколку владата остане глува и нема на барањата, од синдикатот порачаа. Доколку ова наше барање, кое што е легитимно, разумно и оправдано, владата не го прифати, тогаш нашиот следен собир ќе биде пред владата на Република Северна Македонија, но во многу поголем број. Ректорот на УКИМ, професорот Никола Јанкуловски, денес присуствуваше и изјави дека дава целосна поддршка на протестот.